Наглите временски промени, посебно во време кога се менуваат годишните времиња од зима кон лето и обратно, може да бидат главен виновник за главоболките со кои сѐ почесто се соочуваме. Скоковите во температурата од ладно на топло или обратно може да влијаат на крвниот притисок, срцето и циркулацијата, а тоа пак води до чести главоболки. Чувството на немоќ кога болките ќе ви ги променат плановите, заменете го со советите кои ви ги даваме денес и така ќе престанете да бидете роб на метеопатијата. Следете ја временската прогноза. Како што секое утро пред излегување проверувате каква е температурата на времето, за да донесете одлука што да облечете, така проверете и дали радикално ќе се разликуваат утринската од дневната температура, за да го подготвите телото за тоа што следува. Излезете во природа и активирајте се. Било кој облик на физичка активност во траење од најмалку половина час дневно ќе го направи вашиот организам поотпорен и постабилен на временските промени. Уште подобро е ако физичката активност се одвива во природа на чист воздух. Не е важно дали сте се одлучиле за брзо одење или пак сте дел од групна тренинг активност. Активностите во природа ќе ви помогнат да се ослободите од стресот и да се чувствувате подобро, а тоа пак може да ви ги намали шансите за појавување на главоболката. Исхраната нека ви биде разнолика и полна со витамини. Здравата и правилна исхрана, во која задолжително е јадењето овошје и зеленчук, се добар предуслов за ублажување на негативните последици од времето. Со разновидната исхрана е важно и редовното внесување на течности. Па затоа се препорачува внесување на 2 до 3 литри дневно течност во организмот во зависност од полот и од активностите кои ги имате. Заменете го кафето со чаеви од билки. За полесно да се справите со метеопатијата, помош може да побарате во опуштањето со различни билни чаеви или пак да ги збогатите оброците со додатоци во исхраната. Чајот од камилица, на пример, може да ви помогне за смирување на нервите. Покрај тоа што ќе уживате во мирисот на природните чаеви, тие ќе ви помогнат и да ги пребродите наглите промени во времето.